67 годишен планинар од Битола почина вчера при слегувањето од врвотна улица на Баба Планина. Петар Ставрев, кој го придружувал, раскажува дека тој со несвестил на ливада во близина на планинското село Брусник. Предходно Петар Ставрев се качил сам на неолица на врвот кај крстот. Таму дојде Митре Марковски, потоа ни се приклучи Никола Јашмаков. Поседовме малку, по негова иницијатива, тргнавме кај Бабин Зап. Од Бабин Зап слеговме долу кај пештерата, го заминавме селото Брусник и тргнавме низ ливадите да слегуваме за Битола. Беше негде околу 17 часот и баш по пато разговаравме дека убаво си поминавме. По телефон тој разговараше со внучето кога ќе се врати. И во еден момент, секунда, падна во една ливада, се обидовме со Митре да му дајме помош и залудно беше, терено беше непристапен, сијалици немавме, некаде до 22 часот останав таму 5 сати со него го чував, а Митре слезе долу по помош и некаде кај 22 сатот прво на раце го несовме до джипот, од джипот го извадовме на патот, дојде погребалната кола и го крена. Се се случувало околу 17 часот. Не знаеле кое е местото, а освен семејството ги известили и полицијата и медицинските служби. Подоцна дојде син му Иванчо и кажа дека имал срцеви и проблеми. Јас него неколку пати го среќавав горе на планина, сам одеше и јас сам одев и ќе му рече вај да слегваме двајца заедно. Не идеше, си одеше сам. И така да и не може, ние, например, не се качувавме на тешкото го наслегување, скоро на завршување на дено. Никакви знаци не даваше дека нешто му е проблем, дека некоја тешкотија има, ако бевме в село, бевме, ќе побаравме брза помош. Не пројави ништо, баш беше фино расположен, убав ден. Неолица е едно од популярните места каде пешачат и битолчани, а честа дестинација е и за планинарите.